Владата иницира постапка за уставни измени. За едни сигнал дека е обезбедено двотретинско мнозинство, за опозицијата ефтин спектакл на власта. Кои пратеници на ВМРО-ДПМНЕ би можело да гласаат за? Па брзината со која владата ја закажа вонредната седница е импликација дека се надева дека имаат 80 пратеника. Но мислам дека на Заев му одговара да се расчисти ситуацијата дури и ако ги нема. За ВМРО-ДПМНЕ договорот од дневници е мртов. Е сега, за нивните пратеници, дали е мртов, тоа ќе видиме во иднина. Ако постапката се одвива според најкусите можни рокови, за финализирање на трите фази ќе требаат најмалку 3,5 месеци, што значи дека во идеални услови уставните измени би биле усвоени кон средината на јануари. Симулација. На колку пратеници може да се надеваат политичките сили за договорот со Грција ако настапат во широка коалиција на евентуални предвремени избори? Sigurisht që kjo shpejë e madhe janë në Austri, to janë këta Gjermani, ta janë Zvicër, to janë isto në Austri që ata shpejat, gjithë mërgimtarët si të zonë shpi këto në Ragjës ka gjithë janë shpejat në shijet. Репортажа од трите места со најниска излезност на референдумот. Но има револуционерни коментатори кои му даваат ново име на просторот меѓу две стативи. Опозицијата не бара дупки во голот на господинот Заев, бидејќи господинот Заев е гол. Саботажа.